večerva. Done! Nazire! Izdrăduvanie! Tato! Tato! Вчера дойде една жена. Воду кяно ти, го собра дедо ми си оти доа заја. А знаеш ли кој е та? Не знам кој е, ама ми изгледаше многу познат. Татко, ти само ме гледа во очи, кога ќе го грабне телефонот? Ехе сега! Ајде, смурувај, тато. Назли. Ќерко. Татичко. Господја Евтелија, баба му на Нико, е дојдена во Газиантеп. Така е, татенце, тоа е таа жена. Добра, зошто порано не ми кажа? Сега ми падна жетонот. Знаеш ли, Рушен, кај тебе жетоните изгледа многу споро паѓа. Нихат, спремен? Спремен сум. Видете да ме ослободат. Сакаат да се откаже венчавката помеѓу Нико и Назли. Сакаш да кажеш, дедо Мемик, дека треба да ја откажеме свадбата? Да. Вечерва. Зет дома Зет.